Помилуйте, порано покоени наши, предци, роднини, приятели, браќи и сестри, оци, мајки, кои што лежат овде насекаде православни. Господи, помилуј. Да речеме за нив и за самите себе. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. По молитвите на светите оци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуј ме. Амин. Возлюбени браќи и сестри, те молам за внимание. Господ твори големи и неискажливи чудеса. Чудесно е и тоа, што Господ твори чудеса кога ќе посака и каде ќе посака. И тоа никако не зависи од нашата достојност. Бидејќи ние грешните, со што уште не ја преливме чашата на кревот. И каква јосуда треба за сето тоа да понесе. Но благиот и милостив Господ и овој пат ја покажа својата милост. Творејќи големата чудо, кој што вете преку ангелите своји Божи силни преси, кој што и знаете како изгледа светот. Што да кажете за да сте достојни за такво нешто? Но ќе кажеме едно во оваа возбуда и во овој трепет на срцето и на душата. Господ е наш милостив чувар, Господ е наш заштитник. Од кого ќе се бои? Не боите се, возлюбени браќи и сестри, од се она што се случува во светот. Тоа е вучава на морето, разбранување од световните крижи. Ние се наоѓаме во коработ Божи, во црквата Божја. Наш водич и наш помилувач е Господ Исус Христос. Он не изведува ни сите тие премрежја. Он е наш родител, он е наш патоводител, он е наш просветлител, он е наш заштитник, он е наш искупител, он е наш Он е наша радост, која што секогаш притекнува кога ние ќе го покажеме покаянието, кога ќе пролиеме покајни солзи. Он со милоста своја, со радоста своја, со љубовта неизмерна секогаш притекнува кон покајното срце и го чисти како што овие прески сега се чистат пред нашите очи. Така се чистат срцата на покајните грешници од гревот со милоста Божја. Да се покаеме, возлюбени браќи и сестри, за сите нашите грешенија во оваа страдателна седмица која што престои пред нас. Да поитаме, да ги исповедаме сите согрешени, да ја побараме големата милост Божја,
да ги очисти нашите души и нашите срца, да заблеска радоста воскресенска во сите нас, да го славиме и сведочиме Бога пред сите. Тогаш кога ќе притекнат на нас многобројните притисоци, световни грижи, болести и страдање, да се подсетиме на ова дело со кој што Господ ни удостои нас недостојните. Да се подсетиме при тоа за грижата и милоста Божја и за Неговото присуство. Да дозволиме тоа присуство Божие да биде во нашите срца преку смирение и покаяние. Затоа и се собраме да благодариме заедно на Бога. Виете, од името на целото свештенство, кое што овдека богослужи, ви благодарам што така усрдно поитате сите од домовите своји во овие вечерни часови, за да го видите ова чудесно збиднување пред очите ваши и да го споделиме сите тука, да се научиме на покаяние и да побараме од Бога очистување на нашите души со милоста своја. Возлюбени браќи и сестри, никој во овие часови дам дека не сака да си оди во домот свој. Ова е нашиот дом. Но исполнете оноде со радост и со крепост и со милоста Божја, која што како татковска грижа не покрива сите нас, ќе се заминеме во нашите домови, за и таму да пренесе на оваа радост. Утре, верувам дека во поголем број ќе се разгласи оваа вест по целиот наш крај и ќе поитат луѓето да го видат ова чудо, кое што верувам дека ќе продолжи во текот на ноќта. Амин.